Септемвриското ѕвонче ги врати учениците во училишните клупи по речиси тримесечниот летен распуст. На територијата на општина Гостивар функционираат 10 основни и три јавни средни училишта. Во средните училишта настава ќе следат 4883 ученици, а во основните 7269, од кои првачиња се 698. Градоначалникот на Гостивар, Невзат Бејта, во посета на гостиварските училишта и одблиску се запозна со условите за стартот на новата наставна година. Кажав и на професорите, на родителите и на децата дека училиштето е место каде децата ќе добиваат знаење, децата треба да имаат љубов кон еден кон друг и само со вакви работи ние можеме да одиме напред, пошто од нашите деца зависи иднината на нашиот град и за 4 години ја ќе бидам заедно со професорите и со родителите и со децата и ќе се грижам што подобро да поминат новата учебна година 2013-14. Више од 100.000 евро имаме инвестирано и ќе инвестираме и понатаму и во иднина ние ќе делиме средства, финансиски средства за нашите деца во нашиот град да имаат што подобри услови. Денот беше највозбудлив за првачињата, кои за прв пат седнаа во клупите и ги добија своите учебници. Колку години имаш? 6. Како се викаш? Милан. Се радуваш што почнува училиште? 6. Кој ти е најомилен предмет, кој предмет највише ќе го сакаш? Македонски. Математика. Од Општинското одделение за образование информираат дека уписи во прво одделение се вршат и во текот на неделава, пошто ќе се знае конечниот број на запишани првоодделенци.